Ко? Тонот? Оди. Шеста оф, петти кадар. Прв пат. Дур да кажи, ке си одам. Акција! Да ти имам племето да ти имам. Се награбиш че четвърти кадър пръв път. Уй, уй, ето. Нямаш алиасица. Какво капене, бе, капен? Не е хто. Стоп. Ще се по него виж какво е и акция. Къде почвам? Тапаните. Кафана е едва! Плейбек? Бе, да кой му дадо в тебе? Нещо тук е спумба. Играте само. Така игра. Айде, айде. Дичко за раят сме дойде ни. Се ги на море, на чашма. Абе, че баба... Мисля ти беш. Я с кой ти препрям ти да не бъдеш. О, миле. Кубия добри дечките. Ой, миле, бе, ти си ми да главиш. Бале. Бале. О, куе ме ти, бе! Бе, куе ти, шоку! Е, бе, сай! Де имам сите видено, а не та ви е најубава. Да, да, да. Го носите? Ти заше се чуко. Бе, па ма добио сам унапреджење, знаеш како иде тоа? Фалим ти, бе, стоп! Ајде, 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 да, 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 да. Ајде, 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 не можам да дойдам. Како му без глава е, тврд, дам ще еднаш бе! Ајде спусти ја до рака ти гледај само на там. Сега ти че ти? Че саше? Остај се, гледаш тука работа бе да ти имам много. Тошо не ви чини да ви угодам, а? Да бе убави се бе јоти се. Ајде, земаме 4 или 6 инструменти или дуге или... Китар. Чиф, чиф. Согнајте! Погледајте се! Бегај, мали, брзо, бегај, мали, бегај, бегај, брзо! Бегај, мали! Кажеш, бе, мали, бегај! Ја! Кажеш, бе, мали! Ha ha ha!
А сега, е, блези. Пази во бунаро да паднете, да се не видите. Така жена, со надолен. Акция! Куварче! Чекай, нищо не се гля. Тук е, дай бе да си одиме, бе, молам. Утре час имам. Ай, ай, ще еднъж. Чо се замесвате, бе? Ке си одам, ке кажам. 13-13-2. Аре, 13. Ай. Саги ми 13-13 ти. Акция. Айде, внатре се сите! Како е сте, не ми е. Айде, акция. Оти напиша сте на еден. Не има. Тук има. Кровопица. Той црвени от там. Една сяга имам се. Ай, ай, ай. Замо ми го скрши. Я се разбърсувам. Яви се. Ей. Тексто, тексто. Снимаме насред. И купи за Гоце хлопче за скициране нещо. Можеш да се миш го, да. Помнено. Страмотан. Хладан ден. Страмотан. Айде, продължай. Продължай. Айде, айде. Така е, брат. Абе, дички. Проси, чао, не носи годината. Айде. Ай, стоп малко, стоп, да се изходи. Трамота, ме клада онде на приколица да свириме. Резил. Стоп! Кай, бе, брой... За толкова брой ти? Брой за толкова. Таком пако, я сигурен, че сега работата, веке, я среда, че имаш. Саше да ти кажа, не саше. Жената, чека, чека, шо имаш ти се со жената, да седи тука пи кафе, сега тук човек от работа. Шо сбараш вече? Шо сбараш вече? Се за кеф ли са? Ай реакции ко... Се гледате? Добре дошли в Република Сръбско. Няма Сърбия, бе? Ай му карти! Айде карти! Та што ако, брат? Во ресторант од поле. Дали е возможно? Айде, пробуш. Не, не, грешно натре, не. Карма! Ја! Полан! Ја! Можеш, брат, да ми поможиш да вземе логедата, затоа што е логедата, да разлиш работа и се случва во живо, да ме разбираш? И не може има капот, ќе ми ту ми се прди. Кога? Ова, бе, човек, која волка. Брат, мораш да ми поможеш да извеме лангетата. Не можам човек пути. Да се погоди некој место кај што нема шолја за синови, не можам да си спосерам. Кажа, не се дупиш, не се дупиш сега, види, ајде са, кажа. Те, господине, те праша. Ти гледаш фајча? Паѓа, брат. Акција.
Vedno.